Ковачевски официјално го предложи пред народните избраници Христо Пенов за нов министер за локална самоуправа. Во експозето пред пратениците, денеска ги наведе аргументите зошто поранешниот двократен скопски градоначалник е изборот за прв човек во локална самоуправа, откако оставка од оваа функција даде неговиот предходник и сопартиец Горан Милевски. Тоа е човек кој интегрира, сработува и има визија. Желба и знаење за подобри решенија за сите граѓани. За него најдобро говорат капиталните проекти во Скопје, улиците, мостовите, инфраструктурата, километрите нови патишта, тротоари, нови плоштади, подршка на локалните бизнеси, подршка на културата. Расправата во собранието продолжи со аргументи за и против Пенов, откако најголемата опозицијска партија обвини дека Ковачевски се обидува да ја држи во живот оваа влада, со како што велат инекции со истечен рок, на што пак власта возврати дека пратениците од ВМРО ДПМН не користат недоличен вокабулар. Во отсутство на визија и на стратегија на мртвиот пациент, наречен Влада 3 на Зоран Заев, или Влада на Дуи, менаджирана од трајно неспособниот премиер Ковачевски, денеска му ставаат инекција и тоа не било каква, туку инекција со изминат рок и очекуваат овој мртов пациент да оживее. Ковачки, за жал, вие сте олицетворение на деструктивно и многу често недолично однесување кон своите колеги пратеници, при тоа несвесно или свесно го нарушувате угледот на законодавниот дом, на домот на демократијата. Драган Ковачки, вашето дезертирање од војничките чижми во удобната пратеничка фотеља е доказ за вашиот карактер и лукративното однесување во политиката. Расправата ќе продолжи и во текот на наредните денови, додека не биде исцрпена со оглед на тоа дека голем е бројот на пријавени за збор, а на истата собраниска седница се чека и гласање за избор на уставните судии Фатмир Скендер и Татјана Васич Бозаджиева, откако претходната недела заврши расправата и за 20 кандидати. Не се исклучува можноста гласањето за овие точки да биде до крајот на неделата, а потоа следува и пакетот на економски закони на владата, за кои опозицијата бараше да бидат ставени и поместени погоре на дневен ред на оваа собраниска седница.